Почитувани ви посакувам добре дојдете во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, во кое денеска ќе разговараме за тема поврзана со пандемијата, односно со она што го препорача и Комисијата за заразни болести, која што препорача наставата да се одвива со физичко присуство за сите ученици во основното и средното образование, се разбира од второто полугодие натаму. Дополнително пак, од друга страна, петтиот бран во кој што се наоѓамо моментално ги полни болниците, а има и пораст на оние кои што починуваат поради заболување од COVID-19. Иако од Министерството за здравство велат дека уште има слободни места за сместување болни, според информациите на медиумите, пациенти со повеќе коморбидитети и со ниска затурација биле одбивани, според информациите на Слободен печат, биле одбивани од хоспитализација. Но во секој случај отвора од Министерството за здравство дополнителни болнички капацитети затоа што нагло се зголемува бројот на пациенти на кои им треба хоспитализација поради COVID-19. Од Министерството за Слободен печат велат дека на дневна основа ја следат состојбата со болничките кревети за навремено да ги планираат идните чекори со цел соодветно згрижување на сите пациенти што имаат потреба од болничкото лекување. Во однос на наставата за која што разговараме како тема во денешното издание, тоа беше нешто што доста долго го имавме, но честопати го имавме како тема во оваа емисија, со оглед на тоа дека секој од нас има некој кој чисто внук, дете, ќерка, син или така натаму е дел од образованието. На состанокот на Комисијата за заразни болести, на кој присуствуваше и министерот за здравство доктор Беким Сали, беше разгледана актуелната епидемиолошка состојба со COVID-19 во земјава, заради континуираниот пораст на бројот на новозаболени и со цел проширување на болничките капацитети, комисијата препорача од клиниките кои претходно работеа како COVID центри во рамки на првата фаза, клиниката за кожни болести и клиниката за неврологија во Скопје, во следните денови да продолжат со работа како COVID центри и да се отвори дополнителен COVID оддел во градската општа болница 8 септември во Скопје. За ова сите три јавни здравствени установи веднаш се известени и за преземање на сите необходни активности. Согласно дневните извештаи од инфективните одделенија и ковид центрите, во моментот се хоспитализирани вкупно 573 лица, од кои 180 во Скопје и 393 лица на инфективни одделенија во државата. Воедно Министерството за здравство ги задолжи универзитетските клиники, Институтот за белодробни заболувања и туберкулоза, Институтот за белодробни заболувања и туберкулоза кај децата Козле Скопје и специјалната болница за гериатриска и палијативна медицина 13 ноември при зголемување на бројот на новозаболени, а на кои им е потребна хоспитализација, да бидат организацијски подготвени за спроведување на здравствениот третман на пациентите болни од COVID-19. Во однос на медицинскиот персонал, јавните здравствени установи се известени и задолжени да назначат лица, среден медицински кадар за вклучување во работата на клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби, односно медицински сестри и болничари. Исто така, Комисијата за здравствени болести, следејќи ја епидемиолошката состојба, препорача почнувањето на второто полугодие од учебната 2021-2022 година, наставата да се одбива со физичко присуство за сите ученици во основно и средно образование, со доследно почитување на превентивните мерки и протоколи. 02-60-91-924 или 925, или пак да ни пишувате пораки на фан страницата на Facebook Очи во очи, доколку сакате, се разбира да се вклучите во текот на денешната тема. Темата е поврзана директно и само разговараме за состојбата со пандемијата, за петтиот бран и за оваа одлука за физичкото присуство на учениците. Толку. Надвор од таа тема, не спомнуваме работи кои што, да повторам уште на почеток, за да не се случи некој од гледачите да сака да зборува за друга тема, туку напротив, зборуваме само во однос на здравствените капацитети и во однос на здравјето и во однос на пандемијата. Добар ден! Добар ден! Ве слушам, повелете погласно режија. Повелете. Слушам на вашето излагање. И доста обширно и јасно. Да, повелете. Доколку овие лекари кои даваат мене совети, мислења, предлози, одлуки, ги слушниме и ја слушаме од медиумите она ситуација која ни се случува во моментот, околу заболените, новозаразени, која група на луѓе, претежно млади,
и со едно чудење одлуката, јас ја прифаќам лично, да се почни настава во еден најсилен бран од почетокот на пандемијата. Што значи тоа? Значи, ќе втурниме и илјадници млади луѓе, и наставници, професори, нели? Запишете негде, ако можете, добре, за десетина дена, после почнувањето на школската година, мислам дека оваа слика нагло ќе се влоши. Добре. Не сум лекар, но доволно знам од овај проблем. Така да тие луѓе да седнат да размислат каде ги пуштаат и со какво право носат одлука во ваква незгодна и лоша ситуација кога се појавуваат и останатите вируси и грипови. Не одложат месец дена. Со тоа, Боже мој, ќе исправиме ова школство или просвета, како да. Многу ви благодарам, Огнен. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам, ви посакувам во ден. Следен на линија, повелете. Да, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до тебе, Огнен, и до Телевизија 4. Благодарам, поздрав. Јас сум еден од паталците, не сум гаталец. Јас веќе 10 дена сум во изолација со ковид од најновиот тип. И еве да ви кажам дека сум 90% оздравен. Се радувам и се надевам дека така и ќе продолжи без никакви последици. Така, сакам да ви кажам дека без разлика овај омикрон што е сега на присутен во Република Северна Македонија не е некој од опасните, ако ги следиме сите оние упатства од страна на Комисија за заразни болести. Тука е цела церемонија затоа што ние не се придржаваме према тие критериуми што ќе ги дадат тие за да ги да го одржуваме ние растојанието, носење на маски и така натаму. Така да се работи и за децата. Никој не може да кажува дали детето ја носи, го носи вирусот или не го носи вирусот. Веќе, не знам дали прочитавте, над 290 кузур деца се заразени веќе од ковидот. Така да не можеме ние сега да кажуваме дека не треба да се носат маски, не треба да види физичко присуство на децата. Прво и основа, децата во школа не се заразуваат. Деца се заразуваат во нај слободен период кога играат надвор. Ево тоа е проблемот. Така да, без разлика, јас имам и внука и внук кои што треба да одат физички, без разлика, али се придржуваат према оние работи кои што го кажува Комисија за заразни болести, дистанца, држање и носење на ова заштитни средства кои што најпоќе тие даваат една сигурност кај децата и кај другите граѓани на Република Северна Македонија. Ви благодарам многу. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Па, кај мене петорица, ама вакцинирани, помина. Четворица поминаа со летни симптоми. Сите се со летни симптоми, меѓутоа четворица завршија. Едниот се уште мази има, од преквчера почна. Знаете што е проблемот? Мислам дека ние сме во врвот на пикот на пандемијата, а тоа е проблемот е што моментално само се бројат овие PCR тестовите, не се бројат антигенските тестови што се прават по лабораториите. И кога овие помладиве ќе видат дека е се позитивни, а се со летни симптоми, едноставно не одат да прават PCR тестови. Е, тука гледам еден проблем што треба да го среди Министерството, а тоа е дека треба да ги призна и антигенските тестови, за да се колку толку намали притисокот за PCR тестови, бидејќи би требало да бидат за потешките случаеви и за оние речиме што им требаат за докажување за вработените, бидејќи, нели, си има таму друга процедура. Дали и паметна одлуката? Мислам дека, па гледате, па сите ги укинуваат мерките, што значи сите идат се на масовно заразување со полесниот, со полесниот, ова и со последниот, последнава мутација, со цел што побрзо да заврши, најверојатно. Така да, нашата комисија најверојатно носи паметни одлуки, не би рекол дека прават ништо на своја рака, што се однесува, и не треба да, ете, се стравува толку и да се дига, по мене,
тензијата дека мора да се изолациите. Гледате, и во околината се дека е зголемено бројот на заразени. И тоа е тоа, саш, да бидеме здрави и живи. Кој се време? Пак треба апел да се испрати за социологијата што поеќе да се вакцинираат, затоа што вакцинираните многу полесно го поднесуваат овој последниот обран. Како млади, така и постари. Толку, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден, Огнен. Добар ден, повелете. Јас сум стрикно да ода децата на настава, бидејќи многу изгубија од наставата. Она онлайн учење не е учење. Друго, со напомена, во колку родителот осети дека детето не му е баш како што треба, има температура и слично, да не го пушта во училиште. И самите наставници, ако приметат дека некое дете има температура, да го отстрани од настава. Не само тоа. Јас сум против носење маска во училниците. По потреба, ако може, секој одмор, наставникот да ги пушти децата во ходник, а да се отвори 5 минути прозори, за да може да влезе свеж ваздух. Слушаме на телевизија разни изјави од лекари. Едни викаат за, други викаат не. Секакви изјави слушаме. Моје мислење е децата да одат во училиште. Затоа што, како што кажа претходните, со самото одење си добива имунитет. И да е дома, тоа ќе дружи повторно во малото, во кафичите и така натаму. Огнен, биди поздравен. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден. Благодарам. Па така, ние сакали или неќеле мора да се сложиме дека пандемијата, мислиме дека е во пикот, значи треба да заврши, треба на некој начин да не ослободи, ако ништо друго да намали, и да можеме послободно да дишеме и послободно да се движиме и сето тоа. Меѓутоа, почеќе овде кога се зема, значи проблемот со децата. Децата на некој начин тие се поотпорни во однос нас, на нас по возрастните, тие помалку, да речеме, заболуваат, но сепак се носители на вирусот и многу полесно го примаат вирусот, но не можат да го почувствуваат дека го има, затоа што се далеко поотпорни во однос на повозрастните. И затоа, значи, сепак, тие што не сакаат да се вакцинираат, зборам возрастните, а живеат со своите најмили млади, значи, фактички, самите тие што не се вакцинираат, тој вирус го пренесува на децата, а децата во голем дел постои можност, и сигурно е така, дека тој вирус го напослава во отпорните деца или возрасти, каде се дружат, каде се движат, тој вирус, значи, си го наоѓа својот пат и се завршува својата работа, но да бидеме среќни што овој вирус, сегашниот, последниот, е далеко со послаб интензитет и е во горниот дел на дишните органи, така да полесно, значи, иде некако да е со обичниот грип, значи, и полесно се справува со него. Но, уште подобро ќе се справиме ако сите сме вакцинирани. Но исто така сум и за децава да си одат редовно на школу, да бидат во школу, полесно ќе се заштитуваат сами себе, отколку да бидат дома, да се затворат и, значи, и да посетуваат настава онлайн. За мене ќе биде само дружење, но со маски и со одредено расстојање. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Дали се слушаме, повелете? Добар ден. Добар ден. Добар ден, ако сум јас. Да, вие сте, повелете. У, каква чест ми дадате јас да видам. Ај да ве поздравам прво, па нешто да кажам. Ова тема околу пандемија, мене не ми е баш многу на срце да дискутирам, ама нешто ќе кажам.
затоа што сите се прават сушњаци, а лекарската фела, медицината се покажа дека е никаква, затоа што толку различни има начини на кои што треба да се справат со пандемијата, а тоа испадна како медицината да не е наука во последно време. Оти во пандемијата која почна, медицината и медицинарите рекоа дека медицината е природна наука, ние никогаш нема против тие први што ќе пронедат вакцината, лековите и она ќе кажуваме дека нечината испадна, дека еден напревар, едно неверојатно нешто што се случи. Да речеме, дури и овај богатиот свет, кој што беше во можност да прави вакцини и она, и денеска, но секогаш така владеел со тоа тој што сака да прави, а испадна, да речеме, ако за Италија иде лекови од Кина да ги укради, да речеме Полска, кој што авионот слегнал таму. Ова сакам да кажам. Лекот за децата, за школото и за она сето, сите сватија дека онлајнот не е начин на живот, а зошто така испаднало, е сега, дали треба децата да не заразуваат, ние да ги заразуваме нив, школото ли да го учат, тоа ќе покажи брго времето. Бидите здрави и живи. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој страден на линија? Добар ден. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме со некого, повелете? Добар ден. Добар ден, доколку имаме некој на линија, би сакал да се вклучиме, повелете? Ало? Да, повелете, ве слушам. Добар ден. Добар ден, повелете. Господи Огне. Поздрав, повелете. Ајде, поздрав. Поздрав и до сите. Благодарам. Ваши гледачи на вашата телевизија 24. Па Пети Обран, да кажам јас неколку збора. Ајде. Гледам дека цела Европа ја зафати. Еве, англичаните се откажуваат од тите мерки. Речи си да нема никакви мерки, се отпушти и тоа, имаат по 200-300 илјади на ден заразени, ама болниците понесе полнеле и таката. Еве, само уште како примерен на Словенија, ќе кажам, за 24 сати пред прошлиот ден имаше 13.600 заразени. Има активни преку 102.000, а кри имаме 20.000. Сега ова за што физичко присуство, мислам дека треба да биде, затоа што нема ова, ми се чини крај, че има крај за сите нешто, ама ова болест не знам како ќе се преброди, како ќе се, дали ќе заврши. Светска читам, слушаме, дали е точно тоа, велат дека нема да биде овој последен бран, мислам, последен вирус, мутиран е, од ваков, таков, сега овој омикрон, па некој други, некоја друга буква грчка уште има, ќе најдат и така да, мислам дека ова е тешка работа, болниците може би бидат во проблем, се полнат болниците, затоа што немаме ние таа капацитет, тие се димензионирани за нормални услови. Болниците, никој не правил болници за вакви ситуација дека ќе се случи вакво нешто. Затоа што еве сум ја во возраст, не кажам годините, ама до сега ваква ситуација не сум имал во живото. Значи ќе се разболи човек, ето имале други болести, ама ова вакво нешто да се случи и 2 години да трае, немало. Така да толку. Господин Огнен, поздрав и секој добро. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете. Добар ден, Огнен. Добар ден, повелете. Јас да ви кажам искрено, го прележев ковидот, после тоа се вакцинирав. Добро. И задоволен сум од медицинскиот персонал. Сте дадоа од себе, за да ми излезат во пресрет. Само едно не ми е јасно. Ајде, Англија се разликува во многу работи од другите преостанати земји. Затоа сака се одвои од Европската Унија и ред други работи со Брекзит. Значи, како можат вирусо да знаат дека омикрон, COVID-19, како може да му стават име и лек да му најдат, ај сега зове омикрон, не може да му најдат лек. Одеме со старите вакцини за COVID-19. И сега, као ние сме позаштитени со вакцините, дали додека бараат лек
за омикронот. Не ми е јасно како изглават вируси и поставуваат имиња, Стојанче, Петко, Трајко и до кога така ќе тераме. А постојано од младите никој не се вакцинира. Ни еден млад човек не ке да се вакцинира, пошто е наплашен од постарите. Нема да се вакцинираш после 3 години, волки ти се десе, толки ти се десе, удар, срцев, мозочен, ке те чипуват и ред други работи. Значи, сето таа страв влијае кај дел од народо 50%, и затоа не се вакцинират и сега само се шири вирусот на еден начин. Дали се шири вирусот од COVID-19, дали од омикрон, не ни е јасно се уште, и не можеме да демонстрираме у ниједен случај ние гледачите, пошто не сме ние медицински лица, и јас не сум тај соодветен што можам да кажам за омикроно, за COVID-19 и ред друга медицинска забелешка. Так. Толку имам да кажам, Огнен, биде ми поздравен и се најдобро. Благодарам, ве поздравувам и јас, и вам се најдобро. Значи, омикронот е сој, народски кажано кај нас, односно варијанта на мутација на COVID-19, на коронавирусот кој што го предизвикува SARS-CoV-2, кој што го предизвикува, ја предизвикува болеста COVID-19. Значи, се она што и од почетокот слушавте, и Делтата, и Омикронот сега, тоа се само варијанти, односно мутации на SARS-CoV-2. Имаше и Алфа, имаше и Бета, во меѓувреме и ми исто така. Така што сите овие се мутации. Последната мутација која што најголем замав зема после Делтата е Омикронот, затоа се тие и најмногу спомнувани во медиумите. Останатите мутации, Алфата беше на почетокот, но не се нарекуваше Алфа затоа што тогаш се уште го користевме изразот само SARS-CoV-2, односно вирусот корон, тип на коронавирус кој што го ја предизвикува болеста COVID-19. Така што во овој дел станува збор за мутации на истиот вирус, кои што пак мутираат и поинаку реагираат на организмот или поинакви симптоми даваат, или пак и поинакви последици оставаат ке одредени случаи. Не станува збор за различна болест. Мора да се именуваат, и тоа секогаш оди многу брзо, затоа што постои меѓународни правила на именување на болестите и на заболувањата, дури на симптомите и слично, тоа го имате и во медицината, го имате и во физиката, и во биологијата, и во останатите природни науки, каде што точно се знае како се именуваат во тој дел. Така што SARS-CoV-2, например, вие име кое што доаѓа од неколку кованици во однос на тоа како е добиена таа кратенка. Да не заблегуваме сега дополнително поделу. Например, COVID-19, вие Coronavirus Disease 19 врз основа на годината. И тоа е скратено од коронарна вирусна дизиз инфекција кај нас. И тоа ви е скратено од годината кога е прв пат пријавен случај во 2019-тата на крајот во декември во Кина. Добар ден! Добар ден! Добар ден! Ве слушам, повелете. Поздрав до вас прво и до Сидер Мираш. Ја не знам, Комисијата за заразни болести препорачува настава со физичко присуство. Дали смислате вие дека сено здраво поздравување се пренесува овој омикрон? Дека што? Со здраво, здраво меѓу со поздрав здраво. Добро. Се пренесувал. Здраво усно ако е кажано од човек кој што веќе е заразен, да. Да. И сега оваа комисијата не трпи уште месец дена. Наставата да се одложи и да си почни после како што мислат. А сега во овај пик, да се почни настава на ваков начин, со поздравување за здраво, тоа може во почеток од првите дена не, ама за 10 дена ќе има, значи, бум во школи. Како се пренесува се на здраво. Тие, не знам како, треба ние да му кажеме преку телевизија да се јавиме, да му кажеме дека се на здраво сме. Тие самите знаат. Значи, месец дена се во прашање, овој пик ќе се намали. И ќе може учениците и школите да требаме да видат. Овдека се и поставите што се наставници таму се за ризик. Ако се зараз, тие кој ќе ги учи таму, кој го ќе предава. Па ќе се случи нешто прекин. Значи, треба малко комисијата да малко размислува, ако размислува. И ако сакат никој да му кажи преку телевизија или преку, не знам, ваши новинари да прашат, не знам. Тие се значи, специалисти, слушаат, примат телеграми од светските здравствени организации, комуницираат меѓу себе, не треба ние да му кажеме. А тие треба нас да ни кажат. И две години се бориме со истото
И никако памет не влезе во комисиите и во луѓето како треба се дистанцират. Дека треба на расстојание да видат учениците. Ама деца се тие, како ќе држат расстојание? Па ќе држат едно време. Ма деца се тие, дали во хондико, дали... Да. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија по велете? Добро, одиме со следната линија, доколку некој во меѓувреме успеа да добие. Дали имаме некој на линија по велете? Добар ден. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Сева од Куманово. Да, поздрав за Куманово, повелете. Ги слушам овие разговори сите што се ува до сега, значи со уврска со Омикрон што е. Значи, ја работам у автоперална. Добро. Уште еднаш ве молам само. Да, значи, ја до сега, значи, еве, 3 години работам, значи, работам со најпрљави работи, значи патосници, значи маски, значи... Добро. Е, значи до сега, значи за 3 години немам се заразен од ни еден вирус. Добро. Значи не може некој сега да ми каже што се јавува сега со ова, со она. Пред неколку дена имаше објавено на, гледам на Facebook, имаше објавено дека има у Амазонија неколку племиња дека не знаат за оваа цивилизација што постоиме ние. Добро. И сега, дали се тие уопште заразени со Омикрон? Или само ние сме заразени што гледаме телевизија, што пратиме Facebook или други овие медиуми? А вие не верувате во... И само ние сме заразени. Вие не верувате во коронавирусот? Не верувам. Благодарам за искрено не. Поздрав за вас. Искучате го гледачот. Кажав уште пред неколку месеци дека се луѓе кои што не веруваат во коронавирус и COVID-19, веќе, мислам, навистина нема никаква смисла дури и да разговараме. Значи, ви се молам. Вака со овој муабет, со овој муабетот за племињата во Амазонија, да им отидете на над 8000 семејства во земјава и нив да им кажете дека не верувате во коронавирусот и за племињата во Амазонија да им подвлечете анализа и објаснете им починатите што им се во семејствата, на тие над 8000 семејства во Македонија, објаснете им дека не постои коронавирусот, исто вака, за племињата во Амазонија. Па тогаш раскажувајте приказни. Глупости. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Скендер од Чаир. Поздрав, Скендер, повелете. Не знам дали паметите, се, на почетокот на короната, која почна вакцинацијата, уствари, Господја Ангела Меркел рече треба минимум 60% од население да се вакцинира да ја победиме корона. Јас тогаш реков греши, греши, затоа што мора 100% население да биде или е доброволно вакцинирано или инфицирано со таа иста болест. Луѓе, 2 години поминаа. Кој што сака нека каже. Ја ви кажувам дека преку 80% веќе сме или природно вакцинирани, или со инекција вакцинирани. Кај го гледам ова? Е, ова, вирусот се бори да обстане, така? Дали знаете дека Омикрон има 53 подврсти? Ова, пред тоа што беше ова, како се викаше ова... Делта. Делтата имаше 10 подврсти. Ова има 53, значи она се шири, се бори, сака да обстане, ама во многу послаба, како да не кажам, убиствена. Многу послаб од тоа што бил предходно. Молам? Многу послаб од тоа што бил предходно. Да, со, дека и, абе, и вирусите имаат, и за чиспалник имаат и оне некоја интелигенција, не знам тоа дали... Треба некоја виша наука да ни објасни. Вирусот се бори да обстане, тоа го знаеме. Тоа е жив организам. Така, ама кој го наведува така да обстануе? Така да, луѓе, само едно ќе кажам. Имам чувство, а имам добро чувство. Дека реков, ја и пред 2 години го реков дека мораме 100% да бидеме сите заразени, пошто тоа е една... Истече времето, негативна појава. Истече времето, благодарам за јавувањето. Значи, вирусот мора да го наблюдувате во делот на тоа кога зборуваме за тие работи, да имате наум дека станува збор за жив организам.
И како и секој жив организам, како што сака и се бори да преживее, така е и во оваа ситуација. Како што ние мора да јадеме и да пиеме и да вршиме одредени работи кои што ни се потребни на организмот за да преживееме, така и вирусот си наоѓа свој начин за преживување. Но во процесот на тоа, како што и ние еволуираме и како што ние старееме и слабееме во енергијата и физички, така и вирусот старее и слабее. Но тоа не значи дека работите се завршени во однос на приказната. Значи, станува збор за жив организам кој што се бори со друг жив организам во случајот кај нас. Добар ден. Ало, добар ден. Ме слушам, повелете. Почитуван Огнен. Поздрав, повелете. Прво поздрав до целата екипа на Канал 24. Видете, болниците сепак се преполни со петтиот бран на COVID-19. Со Омикрон. Значи, да. Тоа не е шала, не е играчка. Гледам дека има препорака за со физичко присуство. Не би се сложил. Ќе речете зашто. Прво, малите дечиња, почнувајќи од прво деленците, па се до осма, па средно и па факултетите, кои најмногу се присутни во тие институции, тоа е најосетливата категорија на дечиња. Некој ќе рече, ама имунитетот кај нив е јак. Не, не би се сложил. Затоа овој тивок убиец не бира ни возраст, ни младо, ни старо. Потиска од сите можни страни. Видовме дека и Делта варијантата испадна, ја потисна и нејз. Многу брзо се шири. Мојата препорат, еве јас сум со внучиња. Едно шесто одделение, друго прво. Јас да ги пуштам сега во тоа. Значи не би се сложило таа гледна точка. Прво и прво тие ќе ни го пренесат нас. Брзо се развива тие дечиња со физичкото присуство едно се према други. Ние што се не спостарите со послаб имунитет, со други коморбитети, одма ќе ни го пренесат. Тука ќе се развие уште поголема симптоматологија, уште поголеми проблеми. Затоа настав сум да Министерството за образование и наука заедно со владата си донесат одлука, барем нека биде, дури се стивни овој бран, да биде онлайн наставата. А ако се стивни, Боже мој, после нека си продолжи со физичко присуство. Поздрав многу до сите вас во студиот. Благодарам. Ве поздравувам и јас и ви посакувам убав ден. Следен на линија, повелете. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Доколку се слушаме со некого, може да одиме со вклучување. Ало? Да, ве слушам, повелете. Добар ден. Да, добар ден, повелете. Се јава ја през малку, ало? Да, повелете, ве слушам. Режија, дали имаме проблем со линиите? Само да ви кажам, значи, дали Омикрон го имаше за време на изборите? Да. Вирусот, дали уопште постоеше за време на изборите? Да. Тоа ме интересира само, дали за време на изборите Омикрон постоеше? Да. Дали постоеше за време на изборите? Да, постоеше. Значи, никој немаше никаква заштита, а сега, после изборите, значи, одма излезе ми Омикрон. Добро. Добро, благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Значи, Омикронот постоеше во другите земји. Првиот случај беше многу доцна регистриран кај нас, иако веќе во Северна Европа постоеше и тоа исклучително големи проблеми направи во делот на капацитетите на болниците, така што не е дека ние го измисливме Омикронот, но точно знам на што целите и сосема соодветна забелешка на место во делот на изборите. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Јас да кажам за ковидот. Ајде. Дечињата, јас мислам дека треба да носат маски, барем додека да отопли времето. Па да не го шират вирусот, имаме разни сојови, спојови со грипова, она. Барем додека не отопли. Откако ќе отопли, ова трае долго, 2 години, што е многу, многу е стварно. Значи, и деца, и големи, и секакви треба да трнат и маски, и се па што сака, нека биде колку сака опасен вирус друг, нека дојде.
Друго, кај децата ова, маските ни ја ремат од концентрацијата. Не збориме за штетни, ќе се отвори прозор ова, она. Но ни ја ремат и концентрацијата, нема да научат ништо, ќе останат тати. Од тоа се плашам. А и онака не ги повторуваат и така се ги заминуваат годините, од година за година, и имаме неквалитетни ученици, незналици имаме по тоа. И каква држава ќе видиме со незналици? Незналица е човек што не знае ништо. Значи, да се поведе ред малце со тоа. Маските, јас мислам, до пролет на секаде. По тоа сите мерки по цел свет да се прекине, и граница, и ова, и она. Не знаеме, може преко граница живот не поминуваат. Не знаеме дали е природен, дали е вештачки, дали го пуштат, дали не. Да се прекине со се, пак кој преживе, преживе. И тоа кога би кажал. Така. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Таман соодветно две минути беше јавување. Сега ви мерам јас тука, бидејќи нешто со системот проверуваме. Следен на линија, повелете. Ало? Да, повелете. Добар ден. Добар ден. Скопје. Именно, јас пред од октомври се разболев. Без да знам, значи, сакав да ја примам третата, имам примерно две од овие кинеските. Добро. Вакцини. И сакајќи да ја примам третата, меѓутоа почувствував дека не сум во ред со здравјето, mm-hmm. дека грлото ме боли. Добро. Одејќи на кај лекарот да му кажам дека што ми е намерата и за да и намерата, меѓутоа и состојбата, нели, на грлото. Так. Човекот ме објаснува дека треба што значи вакцината. Значи, јас не сум против вакцината, туку и не се чувствам добро. А се знае дека основно е, не се прима вакцина кога не е здрав човек. Тоа од секогаш за сите вакцини важува. И морав да одам дури третиот пат, кога најпосле го побарав, да ми го... Зошто не... Значи, сите се плашат од болеста. И... и лекарите не те прегледуваат, грлото едва е најпосле кога реков, не ми е добро, прегледајте ме, што е ово од вас, видете ми го грлото, дури тогаш кога ме прегледа, се изненади колку ми било потечено, не знам што таму за моји години, дека тоа не би требало во таква состојба. И градите исто така ми свираја. Значи, цел месец тоа беше... Лесно, не знам колку е лесно, а што, и да мислите, ниту се покажа на тестови, а дадов за моја, значи, јас како педагог сум дала цела плата до сега со моето семејство. Добро. Значи, чина тие тестови. Како иде? Значи, и пуштена сум на работа со терапија. На 40 антибиотици сум примила. Домашно лекување. Како иде? Мојата колешка почина, млада колешка, во октомври. Кој ќе ја врати неизе? Како иде? Комисијата си донесе одлука што си донесе, неизина одговорност е. Тоа не е моја одговорност. И да почнеме второ полугодие во училиште. Но, бидејќи, како што кажа, веќе е дадена цела плата. Ние не сме во општество, во ова општество, значи не сме сите со исти приходи во семејството. Така. Така да се разликуваме. И барам, и УНИЦЕФ навистина бев вознемирена од реакцијата на УНИЦЕФ. Значи нема смисла од нивна страна секогаш не третираат како да сме од Тунгузија или се извинам на тунгузијците и кои да е. Сите сме еднакви, меѓутоа не подценуваат. Така. Истеше времето, благодарам за јавувањето. Ете ни се врати и таймерот и насловот, само брежија ќе го средите малку насловот да се чита целосно. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Значи, јас пак ќе скажам, со што многу се движам и многу падам. Добро. Прво, никаква култура. Значи, еве, јас стојам во маркет и пред мене други проаѓаат за да наплатат на каса. Фија да касија ми ги гледав.
Викам, господине, господине, викам, ја чекам овде обележено. Па ја, значи, едноставно, не ги почитуваат правила. Се буткаат, значи, ние самите сме си криви. Вие не знаете какви гужви се по маркети. Ја не можам мога да го сватам. Ако ти почитуваш, тој позади тебе и пред тебе не почитува. Значи, едноставно, ако почитуваш, тој пратника, не знам како да се изразам со некој наш најлоши. Истото чувство го имам така што точно ве разбирам што зборувате. Дали ме слушате? Госпоѓо? Дали е гледачката на линија реже уште? Дали ме слушате? Добар ден. Ало, добар ден. Да, повелете. Значи, јас сум за одат учениците најнормално во школа. Добро. Овде нема ни вакцината помага, ништо не помага, пренесуваат и вакцинирани, и невакцинирани, а маски никакви. Многу поголема штета на децата им се нанесува со маските, тоа е сигурно. Енглезите не се сигурно непроверено не пустиле се, видоа дека нема, не помага ништо. Мора да се прележи, ово е полесен тип сега на вирус, да се стекне кој природен имунитет и друго нема спас проба, значи со сите начини све се проба, се шири. Учениците, ако не во школа, ќе се заразат од дома, од родителот, братот, сестрат, тие комуницираат, не мора во школа да се заразат. Значи, најдобро е да се пушти, па, да се прележи, исто и Шведска така го направи, нели уште на почетокот, па нема поголема смртност од кај нас. Кај нас е смртност од, од лоша исхрана населението, сиромаштија, слаба исхрана, без витамини, не е тоа... Ради вирусот, зашто сме ви пет ние со најголема смртност? Не може да сме најнеотпорни ние генетски. И уште нешто би сакал да провериш, вчера ме демонтираш ако може. Добро. За премиерот бугарски, која кажам... Да, ма ве молам, не, тоа не е тема на емисијата. Нешто, значи, студирал стратегии, специјалност му е... Развој на стратегии, на кластер стратегија. Ви кажа вчера што му е специјалност и што има магистрирано. Нема врска со стратегии. И ова му е специјалност, сигурно... Добро, благодарам за јавувањето, господине. Кажав на почетокот на емисијата дека нема да зборуваме надвор од темата. И ви благодарам што, ете, дозволивте да ве исклучам. Во однос на тоа, ви кажав и вчера, точно ви одговорив, ви прочитав од неговата биографија официјална. Добар ден. Добар ден, господине. Ве слушам, повелете. Поздрав до вас и до вашите колеги. Благодарам, поздрав. А во врска со темата, јас мислам дека мате посериозните работи, ве. Може би се насетува доаѓа на некоја уште поопасна варијанта на ниво на светски размери, уште поопасна варијанта од досегашните, па сметам дека ова е некој договор на научна наукава да што побргу агонијава ја поминиме со овај лесен омикрон вирус, макар да ќе се пренаполнат и капацитетите во болниците. Ја значи, размислувам баш вака, а ние постариве што сме, сето тоа треба да го сватиме, дека како да е време на војна, и кога младиве ги пуштавме во војна, не знаевме дали ќе се вратат, сега тој ризик, ние стариве треба да си го преземиме на себе и што побргу заврши агонијава од вирусот. Вак едно моје размислување. Благодарам. Благодарам за јавувањето. Поздрав за вас. Омикрон не е друг вирус, туку е само подвирус, еве ако сакате веќе така да се изразам, на SARS-CoV-2, на коронавирусот, оно што се нарекува популарно меѓу народот. Значи, не станува збор за друг вирус, станува збор за мутација на истиот вирус. Да не се завлегува во заблуда. Добар ден! Добар ден, јас пред малку се исклучив. Да, извинете, повелете. Да, не, не, ништо, не е проблем. Значи, ја исто да го кажав, ние треба самите, малку да имаме некоја култура, меѓутоа сега ми беше многу важно за децата. Значи, за, ја не знам колку е и што е тоа, како е. Зашто во сите училници да нема прочистувачи на воздух? Јас мислам дека од това нешто поубаво нема. Сега јас не знам која би била материјалната оваква состојба и колку би требало што. Меѓутоа имаме доста
да кажа овие фирми што се јаки, па нека донираат еве ти го алкалоид и да не сега некој да не ги именувам, има Еврофарм алкалоид, има Зегин, има многу, па се работи за млади деца. Ја мислам дека ништо нема да биде за нив толку да издонираат овие прочистувачи за воздух во сите училници, каде што има дечиња и во сите гимназии и во сите овие градинки, ако можем, нешто и општина. Значи, на некој начин да се помогне. Ја мислам дека тоа ќе биде нешто најубаво и нај ќе донесе голем бенефит. Затоа што тоа е стварно потребно сега во оваа состојба. Ти не можеш, затоа што ние имаме многу студени денови сега. Така, ти тоа проветрување, затоплување, па имаме ете криза со енергетика и со ред други работи. Мислам дека прочистувачите ќе донесат многу голем бенефит, тоа ми беше многу важно ако слушаат и ако можат, значи стварно на таков начин, и мислам дека стварно ќе има овако добро ќе се покаже. Иначе другото, културата ни останува само и да колку што можеме сами да се заштитуваме. Ако ние не се заштитуваме, джаве е што сака све, нека биде другото. Тоа е нешто најважното, хигиената, заштитата, почитувањето на протоколите, и мислам дека така само ќе добиеме во наша корист, меѓутоа пак зависи од нас. Ти не можеш ништо да направиш ако самиот не се штитиш и ако не се пазиш од другиот. Тоа е тоа, мораш да... Да, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој стерен на линија? Повелете, добар ден. Ало? Да, повелете, ве слушам. Добар ден, имате мене. Дина, да, повелете. Поздрав до вас, почитуван Лозич. Благодарам, поздрав. Видете, да ви кажам, беше спомнато, здрав жив, беше кажано биографија во контекст на тема, ништо лошо намерно ни наборо темата. Ја мислам, во мојата биографија има еден сенс, така да кажам, да ги почитувам по паметните од мене. Во случај, целосно, не зато што моја сопруга е лекар, доктор, целосно да ги почитувам правилата и прописите кои што ги налага нашите бели мантили. А секако во контакт со експертите од Европа и од светот. Ништо ново не кажам. Ако јас целосно се одадам на тој ред и таа дисциплина, ја не знам зашто се овие дискусии, да ми биде дозволено. Кој и како да му каже на охридскиот градоначалник на некој што го направи? Кој и како да му каже на штипскиот градоначалник кој што после 3,5 сати на породилката отиде да и честита новоременче? Тоа се тие нормативи, тоа се тие критериуми. Или само да се потенцирам со тоа што сум се јавил или со тоа што сум го направил, не биде така. Основно во себе треба да имам културата и дисциплината, лична моја, а преку мојата да створам круг на ред и дисциплина на моите најблиски и преку нив на околината. Не само за болеста, ова ќе помине, јас сум оптимист, за се нешто во животот. И бадијала ми се дискусии, ако ја тоа не го почитувам, а изигравам дека сум компетентен да кажам нешто умешно и паметно. Благодарам и пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Предпоставувам, режија, дека сме накрај со јавувањето во текот на денешното издание. Имам секако и неколку пораки да прочитам. Иван Бани пишува и вели... Здраво, Огнен, од сите земји во Европа, Македонија има најмалку заразени. Причината не е во добрата здравствена политика, туку за тоа што вакцините во Македонија закаснаа и Македонија го примени шведскиот модел. Кога се појави короната, Македонија беше на врвот во светот по бројот на заразени и на тој начин во земјата со прележување на короната се стекна масовен имунитет на населението, посебно меѓу младите. Да не дојде ја иселениците за новогодишните празници и го донесе омикронот, сега бројот ќе беше симболичен. Нов пик во Македонија нема да има. Поздрав. Поздрав и за вас, Иван. И Петар са на крајот ни пишува и вели: Убаво го разбравте гледачот што праша дали имаше ковид за време на изборите, што сакаше да каже, и ако со оскуден речник, убаво го разбравте и гледачот што ја спомна Амазонија. Никој не рече дека нема корона. На сите ни почина по некој близок, меѓутоа и на врбчињата им е јасно дека секој човек кој живее во цивилизација или е вакциниран, или има прележано без да знае, а оние кои се природно имуни сигурно стотици пати дошле во контакт со вирусот. Гледате дека ова бедно здравство повеќе нема инструменти да се справува со вирусот. Повеќе нема начини ниту потреба од изолирање и непотребни мерки
кои ја уништуваат економијата. Значи, доста е од оваа агонија, завршува Петерса. Благодарам и за вашата порака и за сите оние јавувања кои што ги имавме во текот на денешното издание. Ве поздравувам, останете со телевизија 24, бидејќи следуваат вестите во 17 часот. Пријатно.